Вие ги гледате бизнис вестите на Алфа. Состојбите на македонската и на светските берзи се тема на редовниот неделен берзански преглед, низ кој ве води Христијан Стојчевски. Како тргна берзата во слободен пат, да помисли човек дека следната фаза е бесплатно продавање на акциите. Добре додовте во редовната анализа на тргувањето со харти од вредност. Да видиме зошто вкупниот раст, забележан од почетокот на годинава, е избришан. И зошто цените повторно се доближуваат до најниското ниво годинава. За волја на вистината, исклучувањето на странските пазари на капитал не одеа во полза на македонскиот. Но тоа воопшто не треба да е оправдување за негативниот тренд што превладува на берзата веќе 7-ма недела поред. Деновиве вредноста на компаниите мерена преку МБИ-10 е намалена за 10% од максималната вредност во 2012-та. Ликвидноста на тргувањето и понатаму е на очајно ниско ниво, што предизвикува високи ценовни осцилации во текот на тргувањето и дополнително го прави пазарот неатрактивен. Моменталните цени на акциите веќе го имаат вкалкулирано намалувањето на стапката на економски раст на земјава, па сепак интересот за тргување и натаму е незначителен. Еве детален преглед. МБИ-10 заврши на 1947 индексни поени, што е намалување за безмалку 1%. Вкупниот промет достигна 22 милиони денари без блок трансакциите и јавните понуди, односно 13% помалку од минатата недела. Акциите на Алкалоид беа натргувани со промет од 5,5 милиони денари. А најголем добитник беше тутунски комбинатот Прилеп со раст од 67%. Најмногу паднаа акциите на Метропол. Навистина, во овој период е многу тешко да се предвиди до кога ќе трае ваквата депресивна состојба. Но јасно е дека токму ваквите моменти се вистинска можност за инвестирање, кое што на долг рок ќе ги даде посакуваните ефекти и од очекуваните дивиденди и од капиталните добивки. До следната берзанска анализа на Алфа и КБ Публикум Инвест идниот петок ве потсетувам дека најголем ризик е да не се ризикува. Довидување.